Совета на Община Щип денес ја одржа 15-тата седница, на која беа предложени 19 точки на дневен ред. Најголема полемика имаше околу кварталниот извештај за извршување на буџетот на Община Штип за период од 1.1.2013 до 31.12.2013 година. Мислам дека имаме проблем во делот на реализацијата, имајќи предвид дека бројките по сите сапки, генерално, во делот на реализацијата и во приходниот и во расходниот дел не се поголеми од 70 до 75-6%. И ова би било поворен, кога годината би траела 9 месеци, значи кога годината би имала 3 квартали, а меѓу тоа што е со останати 3 месеци, значи имаме проблем во тој дел. Мене ми сина дека процентната реализација е клинично низа, имајќи преди дека по некои стапки е дори и полизан од 70%, некаде дори и значително полизан, и тоа би го е со бројки елаборирано. Евидентно е остварувањето, каде што влијание има администрацијата, значи во делот на данничните приходи, каде што потполно ангажман на администрацијата и давањето на решение и следањето на приходите се остварени високи 88%, други данниците не имаат сели над наши ниво, односно на што е планирано. Во делот на неданничните приходи и во делот кај што се остварувањето на минимални, значи тоа се од дозволи кои што едноставно ако не ги барат граѓаните, нема ни да ги дадат, значи нема да има приход по тој основ. Кварталниот извештај за буџетот за 2013 година беше усвоен од страна на 11 советници кои гласаа за и 7 против. Оно што беше поразлично од претходните седници на Совет е тоа што беше прифатен предлогот од страна на Комисијата за образование за организирање на научно-стручна конференција со меѓународен карактер на тема современото воспитание и образование, состојби, предизвици и перспективи по повод 24 мај Свети Кирил и Методи и Денот на просветните работници.